Сите невработени лица кои имаат бизнис идеја до крајот на јануари можат да аплицираат за грант за самовработување преку отварање на сопствен мал бизнис. Оваа недела започнува првата мерка од оперативниот план, тоа е мерката грант за самовработување на невработени лица, кој што е насочен за основање на нови компании за самовработување, меѓутоа и за формализација на неформалните дејности. За реализација на оваа мерка за самовработување, годинава се предвидени средства од 207 милиони денари, со кои треба да се отворат 920 мали бизниси и да се остварат околу 1000 вработувања. Грантот опфаќа обука за претприемништво, набавка на опрема и репроматеријали и поддршка советодавна за правење на одржлив бизнис план. Грантот може да се движи, оваа година имаме одредено зголемување на износот на средства, може да се движи од 201.000 денари па се до 349.000 денари за оние кои што ќе имаат поиновативни бизнис планови и оние кои што ќе имаат план за развој на сопствената компанија и потреба од повеќе вработување. Може да се финансира и дополнително вработување со грант од 92.000 денари. Мерката за самовработување преку грант се реализира од 2007 година и е една од најуспешните мерки за вработување во Република Македонија. Мора да нагласам дека оваа мерка малку е покомплицирана од другите мерки, бидејќи содржи неколку фактори, а тоа е пред се прво едукација, значи апликација, па едукација како да се пополни прашалникот, потоа тие што ќе бидат избрани, значи ние јавно ги објавуваме нашиот портал со бодовите кои што ги има добиено на прашалникот, одиме во втора фаза, втората фаза е едукација за бизнис, односно како се води бизнис, маркетинг за бизнис, односно сето она што е потребно за еден нов бизнис да успее, да не биде неуспешен бизнис. И на крајот, тие што ќе бидат селектирани, што ќе останат до крај на нивната идеја и таа идеја е добра, ќе добијат можност да добијат ваучер преку кој што ќе добијат помош од експерт со кого што ќе го изработат конечниот бизнис план, и истиот тој бизнис план ќе биде оценуван, односно ќе добие на крајот средства од висина од 201.000 до 349.000 денари. Заинтересираните барањата можат да ги поднесат до сите центри за вработување во Македонија и да се информираат за условите и на веб страната самовработување.мк.